Годинава конечно заврши проектот за конзервација и реставрација на иконостасот во црквата Свето Благовештение во Прилеп, кој што е трет во Македонија според својата вредност, после иконостасите во црквата Свети Спас во Скопје и оној во Бигорскиот манастир. Го изработила тајфата на познатиот копаничар Петре Филиповски Гарката. Лани годинава се работеше на негово конструктивно зајакнување, како и тонирање и враќање на елементите кои што беа отпаднати од самиот иконостас со текот на годините. Потоа се вршеја конзервација, пронајдување на основната боја на оригиналноста на самиот иконостас. Затоа што кога ќе го гледате, имате рамките, ги гледате во позадината на црвените рамки на празничните икони кои што се поставени на вториот кат на самиот иконостас. Тие кога се направи, значи, конзервацијата, видовме дека не се златни, се турна таа бронзена боја, таа не е златна, таа е бронза, се турна и се дојде до оригиналната црвена боја на рамките. Беа отстранети сите тие, повторно беа исчистени и поставени на оригиналното место каде што беше. Исто, оваа година беа изработени 16-те, во втората партија помеѓу првиот и вториот кат на иконостасот, 16-те икончиња кои што се поставени во медаљони, конзервирани и реставрирани. Останува до крајот на годината да се реставрираат и конзервираат уште царските двери. Иконостасот е стар 180 години и е најдолгиот иконостас во Македонија со должина од скоро 17 метри и висина од 6 метри. На задната страна се поставија хоризонтални и вертикални греди, кои што се обработуваа рачно за да се долови моментот на исто автентичност на самото дрво кое што е поставено. Премазот беше исто како што е дрвото и се поставуваа сајли на сите фази, каде што на двете фази на самиот иконостас поврзани за да нема никакво навалување према напред, како што имаше, нели, имаше тежнење према напред. Од предната страна, како што и од задната страна, самите тие греди кои што се поставуваат, се вкопуваа до оригиналниот под се одеше, до мермерниот под. И тука имавме, правевме изолација дополнителна, за да нема никакво влечење од мермерот на оригиналниот под према самиот иконостас, према дрвото, за да нема оштетување. Црквата Свето Благовештение е првата црква изградена во денешен Прилеп во 1838 година. Има огромно значење за прилепчани и затоа во тек е нејзина валоризација, за да и таа, како иконостасот, стане заштитено културно наследство.